наоѓаме во ера на дигитална трансформација, во која што компаниите сѐ повеќе ја препознаваат потребата од стручен кадар и во таа насока нашето училиште излегува во пресрет на барањата на пазарот на труд. Во таа насока, нашето училиште се стреми да ги следи овие трендови и не само што ги следиме, туку ние и ги креираме овие трендови со програми кои што ги опфаќаат економијата, правото, дигиталниот маркетинг, е-трговијата, туризмот и организацијата на настани и анимации. И така ги подготвуваме учениците за професии на сегашноста, но и професии на иднината. Нашето мото е „Практични вештини денес и успешна кариера утре“. Тоа е наша мисија и се трудиме со реални настани да учат нашите ученици преку работа со насмевки и страст. Компетенциите на иднината не се веќе дополнителни, туку тие се неопходни. Дигиталната писменост, комуникациските и организациските способности, креативноста, социјалната интелигенција и лидерство се градат кај нас од првиот ден. А преку партнерства со компании, локални бизниси и институции создадовме мост помеѓу образованието и реалниот свет. Да се биде дел од ова училиште, значи да се биде дел од иднината. И тоа не било каква иднина, туку иднина исполнета со креативност и со многу можности. Нашето училиште „Кузман Јосифовски Питу“, покрај останатите смерови, го нуди и смерот бизнис администратор. Овој смер е со 4 години образование и е измеѓу правен и економски техничар. Тоа значи дека во овој смер половина од стручните предмети се правни, а половина од стручните предмети се економски. Учениците кои што го изучуваат овој смер, 4 дена во неделата одат на училиште, а еден ден во неделата одат на пракса во фирми, институции, компании кои што училиштето има склучено договор за соработка. Одејќи на пракса, учениците се стекнуваат со вештини за архивирање на документи, средување на документи, понатаму одат во сметководствени бироа, каде што учат и доста сметководствени работи, што ќе им даде можност во текот на образованието да се одлучат дали да продолжат на право или на економија. Затоа ги повикуваме идните полуматуранти, девети одделенци, да го одберат, да го направат нивниот прав избор, да го одберат нашето училиште и смерот бизнис администратор. Здраво на сите, јас сум Јована Мојановска, ученик во Економското училиште. Со овој смер, односно профил бизнис администратор, вие можете да се стекнете со поголеми знаења во поглед на бизнисот, за тоа како да ракувате со бизнис. Можете, доколку имате ваш сопствен бизнис, да го продолжите и можете исто така да стекнете поголеми вештини, како во комуникацијата со другите луѓе, така и во деловниот свет. Еден од профилите во нашето училиште е и профилот за продажни услуги. Едноставно, што нуди овој профил и кои се можностите за да се запишат учениците? Овој профил е единствено во нашиов смер, во нашето училиште, што е со тригодишно образование и е повеќе наменет за послабите ученици. Што овозможува овој профил? Повеќе практична настава, и што значи дека три дена имаме теорија, а два дена учениците посетуваат практична настава. Кои се условите за таа практична настава? Значи, учениците ги посетуваат елитните супермаркети, со тоа се стекнуваат со вештини и знаења и доколку се одговорни и успешно ја завршуваат својата работа, имаат препорака од тамошните вработени да добијат препорака за идно вработување, што значи дека на што треба да обрнат најмногу учениците за овој профил, начинот на однесување, да бидат љубезни, културни, да им посветат внимание на купувачите. На тој начин се надоградуваат и, што значи, после завршувањето на тригодишното образование, се стекнуваат со една диплома и можат да си продолжат после со четврта година и добиваат диплома за економски техничар. Да дојдат, да се запишат и, што уште е новина, што доколку покажат солиден успех, добиваат стипендија од 3500 денари. Претставувам за економски техничар дуалната паралелка. Во оваа паралелка ние учиме за статистика, економија, бизнис и менаџмент, за банкарство и за сметководство. Оваа паралелка, како и повеќето, е со 4 години. Дуална паралелка е бидејќи тоа што му е одобрена стипендија на сите ученици, исто така пракса. Праксата се оди еднаш во неделата, а исто така во четврта година се оди два пати во неделата, со достаток на феријалната пракса, која што се оди 10 до 20 дена дополнително во летниот распуст. Ние за праксата одиме кај работодавачи, некои во сметководство, некои во приватни бизниси, некои во социјално, во болница и слично. Ова е профилот техничар, економски техничар, дуална паралелка. Е сега, нашето училиште нуди и дуални паралелки. Во дуалните паралелки се зема од 3500 денари стипендија 9 месеци во текот на вашето школување за таа година. Исто така, во дуалните паралелки кај нашето училиште е познато тоа што со пракса се започнува од втора година, каде што имате еден ден на пракса, а во четврта година два дена на пракса и три дена обично школување на училиште. Исто така, со практичното работење, вие имате предност за подоцна, кога ќе го завршите вашето средно образование, да се вработите во компанијата каде што сте оделе на пракса. И обично во тие таквите компании, тие нас не поттикнуваат, како на пример други маркети со кои што нашето училиште соработува, со што му дава и додаток на стипендија, тоест уште одредена сума на пари, поради тоа што ние сме оделе на пракса во тие компании. Смерот техничар, е техничар за маркетинг, е, значи, нов смер во нашето училиште, излезен пред околу 3 години. Ние сме првата генерација што го изучува истиот смер. Со овој смер може да имате повеќе предмети кои што се базирани на да помогнат да се усоврши истиот, значи како деловен англиски, како бази на податоци кои што не се секојдневни за сите предмети и смерови во ова училиште. Со истиот предмет од оваа година, фактички од септември, сите нови ученици кои ќе се запишат во него ќе се стекнат со стипендија од 3500 денари, тој ќе биде, значи, дуален предмет, 3500 денари доколку имаат успех од многу добар и одличен. Истиов предмет, со самата стекната диплома после завршувањето на четврта година имате многу можности за работа и без факултет во некои приватни компании, но и предност во факултетите за програмирање и за графички дизајн. Правен техничар е образовен профил во времетраење од 4 години, каде што нашите ученици стекнуваат знаење од областа на правната материја, изучувајќи ги сите правни гранки од системот на правото, како што се уставно, казнено, граѓанско, трговско, трудово, меѓународно, семејно право, и нашите ученици исто така имаат можност да бидат дел од практична настава во Основниот суд Прилеп, адвокатски, нотарски, извршителски канцеларии и многу други државни органи во нашиот град. Исто така, нашето училиште им овозможува на учениците и воннаставни активности, како што се секоја година посета на Собранието на Македонија, Криминалистичкиот музеј во рамките на Полициската академија и Факултетот за безбедност во Скопје, и всушност како наставници сме спремни постојано да дадеме поддршка, мотивација и креативност за нашите ученици, на крајот на денот да бидат успешни правници и успешни личности со богата кариера. Во нашето училиште, кадарот на нашите професори е многу професионален. Тие се професионални правници и понатаму тие нас ни помагаат да бидеме мотивирани и да успееме во нашето понатамошно учење. Исто така во нашето училиште не се учат предметите како физика и хемија. Во нашето училиште ние учиме професионални правни предмети. И понатаму, по завршувањето на средното училиште, можеме да завршиме факултет и понатаму можеме да бидеме успешни правници како адвокати, нотари, судии и многу други професии. Од оваа година во нашето училиште имаме нов смер, техничар за настани и анимации. Образованието трае 4 години. 45 поени се доволни за упис во овај смер. Во овај смер учениците ќе научат како да ги организираат настаните, учат графички дизајн, анимација, фотографија и така натаму, а во иднина можат да работат како организатори на свечености, настани, во медиуми, во маркетинг, во туризам и така натаму.